Значи, кој копа гроб за друг, самиот паѓа во него. Јако. Ало? Ало, здраво, Николче. Е, тетка Маре. Абе, дома ли сте? Сакам на мајка ти нешто да ѝ вратам. Да, бе, дома сме, дома сме. Шо праиш ти, како си иначе? Ништо, бе, вежбам за стендапот. А, за стендбај. Абе, знаеш што сакав да те прашам, абе, братучетка ти ја гледам нонстоп слики, Миконос, Ибица. Шо работи девојчево по скапи места со шапи? А, она е консултант за емотивна поддршка. Поддршка? Што е бе тоа, злато? Абе, па дава емотивна поддршка, пример, на различни локации во светот. Мислам, кај што и оди директорот и таму му дава емотивна поддршка. Пример, да речеме, сега он отишол на Ибица и она иде, пример, со него и, да речеме, сега гледа, нели, тажен филм, па тажен е и она така го расположува. Или, пример, некогаш се случува и тука, пример, да е, да речеме, во Скопје, па да е тажен и тука ќе го усреќи, ама после па ја праќа нејзе, иде, дали Монако, дали Миконос, да речеме, и таму да е она среќна со другарки, со пријатели, со кој сака си оди, да. Браво, алал да е. Плюс и ретко таков директор. Стално ја гледам дотерана, ташни, брендови. Абе, знаеш како, што да кажам, тетка Маре, она многу беше вредна и упорна, и кога си вреден, животот те наградува. Па ти знаеш она колку работи мораше да проголта, за тука достоинствено да си стигне кај што. Треба ќе голташ сега, што направиш? Да, да. А неко моја најнеа 17 години медицина учи, 45 наполни, уште дечко нема. Абе, види, секој различно, знаеш како, неа притиска, еве и братучетка ми, со работава никако дечко да фати, што имаше еден, идеше со него, ама тој е живо малтретирање, кај да искочат, ја тера сметката по пола да ја платат, мислам, на ништо не личи. Леле, срамота. Ништо, Николче, вежбај си за стендбај, да не те задржувам, да ѝ кажам на мојава да искочи малку низ град, да испуши некој оглас. Да, испуши, леле, ми се пуши цигара, ајде, да не те задржувам. Чао, се гледаме. Важи, чао, важи, чао, чао. Се слушаме, чао. Све да знам, бе.